Ушлањето во функција на патарините кај преотика Дрифаково нов удар по џебот на граѓаните кои често патуваат. Дополнителните 160 динари во еден правец од Штип до Скопје ќе доведат до ситуација или да се користат старите регионални патишта или помалку да се патува. Анкетираните граѓани во Штип велат дека ако често се патува, треба да се работи само за патарини. Скапи се, бидејќи пракаме за при осигурувањето на возилото кое ги регистрираме и не би требало. Како што е у Западо, така да биде и кај нас. Чим при регистрација не цимат пари за патишта, не би требало. Скапи се, да. Па ако се редовно патуваат, тешко. Скапо. Патарините тај што живее далеко, например, од Гевгели, ако патува за Скопје на работа, он треба да работи за плат. И мислам дека сега накладно има и други патарини. Или да намалат патарината, што друго? Качено е, се е качено, нема животот. Многу е, се е скапо, не само патарините, се е скапо. Немаме живот више од тоа. Патарините на автопатот Штип Миладиновци во функција ќе се стават во понеделник во 7 часот наутро. Ако патувате по автопатот од Штип до Свети Николе, треба да се издвојат 70 динари во еден правец, а до Скопје дури 160 динари во еден правец. 50 динари кај Преот и 70 динари кај Кадрифаково се цените кои се утврдени за наплата на патарини. Во неколку прилики предходно од јавното предпријатие за државни патишта истакнаа дека цената на патарините се утврдува според законот по километар од 2,57 динари. Има можност за електронско плаќање како подобра метода која се подржува и во Европската Унија.